Назад сме во студиото и со Дејан Андонович ги анализираме случувањата во Европа и во светот, а името на Џон Болтон, националниот советник на Трамп за безбедноста, виси, бидејќи со појавувањето на кризите во Венецуела, со Иран и со Северна Кореја, всушност тој се наметнува како првиот човек кој што ги водел овие операции. Андонович, точно е ова или не е точно и дали местото на Болтон виси? Што велат аналитичарите? Ние што ги следиме случувањата во светот, па и во Соединетите Американски држави, од поодамна знаеме кој е Џон Болтон. Ние и во студиото коментиравме дека Џон Болтон е еден од јастребите во Белата куќа кој заговара поинаков пристап на решавање на некои политички проблеми, односно како експонент на, ајде слободно ќе кажам, воената индустрија во Соединетите Американски држави. Да, ако некој проблем со некоја држава може да се реши и вака и така, го преферира оној другиот систем, односно изведување на, ајде, некаква воена интервенција. Зошто велам го знаеме кој е Џон Болтон? Ке подсетам, Џон Болтон во 2002 година беше американски амбасадор во Советот за безбедност на Обединетите нации, прв заговорник за нападот врз Ирак и уривањето на Садам Хусейн. Ке подсетам дека таа 2002 година, како резултат на оние напади на 11. септември 2001, која беа нападнат Њујорк и Вашингтон, американците, Бушовата администрација размислуваше, како и денеска Трамповата администрација, како да се одмазди за тие напади, па ги пронајде талибанците во Афганистан и Садам Хусейн во Ирак, дека се виновни, дека стојат зад поддршката на светскиот тероризам. Талибанскиот режим го урна на свој начин, а на Ирак му налепија дека има нуклеарно оружје, нешто слично како денеска Иран и Северна Кореја, и го урна со преку воена интервенција. Џон Болтон тогаш, ке подсетам, е татко на она крилатица Оска на злото, тогаш беа Ирак, Иран и Северна Кореја, сега Ирак го нема, или го нема, го нема Садам Хусейн, но стана Иран и Северна Кореја, па еве сведоци сме дека дојдоа на ред. И само ќе подсетам дека тогаш Џон Болтон имаше страшна, страшна подршка од тогашниот министер за одбрана Доналд Рансфелд, кои важеа за една линија во Бушовата администрација на јастреби, наспроти тогашниот државен секретар Колин Пауел, кој беше за поумерено решение, па и тогаш, како и сега, имаше внатре во американската администрација две струи, односно Стејт департментот и Пентагон, кои баш многу не се согласува околу заеднички пристап на решавање на проблемите од страна на американската политика. За Дик Чејни велат дека е најмокниот од председател на Америка, кој што издефилал многу еве баш овие работи со Ирак, веројатно Болтон и Чејни заедно го креирале ова како политика. И Доналд Рамсфелд, кога го подсетам како еден од наследниците на тој, пак ќе кажам, јастребите во Белата куќа, и пак денес кога ќе видам дека Џон Болтон само ја продолжува таа политика и дека продолжува лошата, ќе се изразам слободно, навика и лошата пракса во Белата куќа и во администрациите на председателите, Стејт департментот и Пентагон секогаш да бидат конфронтирани во некое решение. Точно се сеќавам какви конфронтации имаше помеѓу тогашниот државен секретар Колин Пауел, денеска е тоа Помпео, и тој денеска со Болтон нема ист пристап кон решавање на проблемите, потому и овој берекол хаос на информации кои доаѓаат во светот, ке напаѓаме, нема да напаѓаме, 120.000 војници се пратени, не се пратени, што ги коментираме секојдневно. Но факт е дека Џон Болтон и тогаш во 2002 година ги расипа односите со европските сојузници, тогаш ке подсетам, Франција беше против нападот врз Иран, Ирак, и тогашниот председател Жак Ширак сериозно се конфронтираше во Советот за безбедност на Обединетите нации, за да крај воената инвазија врз Ирак и Афганистан да не биде под знамето на Обединетите нации, туку на своја рака. Ако не се лажам, имаме прилог на... Да, во тој прилог колегите од ЕСКО пренесуваат што е последната информација. Американскиот председател Доналд Трамп демантираше некои медиуми кои јавија дека во неговиот надворешно политички тим има судир во врска со прашања за заострената реторика и притисокот врз Иран.
Сите странни ставови и политики се покриени. Сигурен сум дека Иран наскоро ќе сака да разговара, напиша Трамп на Твитер. Како што јавија некои американски медиуми, постојат навестувања дека американскиот државен секретар Майк Помпео и советникот на Трамп за национална безбедност Џон Болтон не гледаат баш на ист начин на политиката на САД во врска со Иран и Блискиот Исток. Иранскиот министер за надворешни работи Мохамед Джавад Зафир ги повика сојузниците на САД како Јапонија да преземат акција за заштита на нуклеарниот договор со Иран од 2015 година, откако Иран минатата недела соопшти дека ќе почне да се повлекува од дел од нуклеарниот договор со светските сили. Овој потек дојде точно една година откако американскиот претседател Доналд Трамп одлучи да се повлече од договорот и да ги врати тешките економски санкции врз Техеран. Така, го погледнавме и прилогот на оваа тема. Она што е интересно, всушност, прилогот вели дека Трамп демантира дека планира да го шутне Болтон, дека всушност станува збор за лажни информации. Па, јас и минатите денови реков дека лажните вести се меч со две оштрици, па понекогаш можат и да се искористат. Тој може би демантира дека планира наскоро да го тргне, но факт е дека голем број на релевантни медиуми во Соединетите Американски држави повеќе време пишуваат за несогласувањето помеѓу Болтон и Трамп. И околу пристапот кон Иран, и околу повлекувањето на трупите од Сирија, и пред се ова што се случува во Венецуела, не е тајна дека Џон Болтон избрза со оние информации дека се испратени носач на авиони кон Иран, дека ќе се бидат испратени 120.000 војници за решавање на иранскиот проблем. Тоа не е тајна, наспроти медиумите за кои Трамп изјавуваше дека тоа се лажни вести. Факт е дека јастребите во Белата куќа се обидуваат да ја протуркаат својата агенда. Факт е дека Доналд Трамп не сака да го решава Иран и Венецуела преку воена интервенција, барем не во исто време. Но кога ги видиме се состојбата што се случува во моментов, отварање на два фронта подсеќа на онаа 2002 година, кога Соединетите Американски држави исто така во исто време го нападна Ирак и Афганистан, а и тогаш како и денеска Џон Болтон беше во позадина и беше обвинет дека инспиратор за тие воени интервенции. Од страф за своите граѓани, за американците, Америка ги укина летовите кон Венецуела, веројатно стравот е од Мадуро. Па стравот е од Мадуро, но ќе ја потсетам и вчерашната информација. Нема е воена интервенција во Иран. Вчера од Ирак се евакуира воениот персонал на Соединетите Американски држави. Нема да има скорешна воена интервенција во Венецуела. Се суспендираат летовите. Сега за сега кон Каракас. Сега за сега тоа личи како обид за некаков притисок и креирање на некаква вештачка тензија. Меѓутоа, пак ќе кажам, кога ќе добие обичниот граѓанин информацијата дека нема летови кон некоја држава, значи веднаш се помислува на она втора опција, а тоа е дека може би нешто ќе се изведува таму, па поради безбедносни причини се суспендираат. Сега за сега не е летањето на американските авиони кон Венецуела, ќе претрпуваат финансиска штета само американските авиокомпании, па ќе видиме како ќе биде во наредниот период. Во секој случај Венецуела останува како жариште и може би можност за некаква воена интервенција. Да. Дејан, немаме уште многу време, меѓутоа еве само за крај ставот на германската канцеларка Ангела Меркел, која што се уште важи за најмокниот лидер во Европската унија. Во опагање или во заминување, може да се каже повеќе, и дека на нејзино место доаѓа Макрон како еден на нејзино место се обидува да се наметне француското. Добро, нема да го анализираме тоа, но сепак е мокна пораката која што ја испраќа, а тоа е дека во свет кој што се менува со политиките на Русија, на Кина, на САД и Европската унија треба да ги подвлече своите црвени линии, да има своја позиционирање. Да. Што конкретно се случува во Европската унија или она што ќе се случува? Па вака, први не сакам моја оценка да дадам дека ова најава и ова заложба на Меркел е некако во задоцната фаза, ако се земе во предвид дека Европа изминативе 6-7 години буквално остана онаква иста каква што беше за време по паѓањето на
на Берлинскиот зид и по доаѓањето нели на новата ера каде што имаше само една суперсила, тоа беа Соединетите Американски држави, па Европската унија некако како најголем сојузник на Соединетите Американски држави, но и како привезок на некој начин во глобалната политика, ја тераше светската политика. Изминатиот период се роди уште две, најмалку две суперсили, а уште најмалку две се во каде и да е ќе се наметнат на светската сцена, Европа некако стагнира. Пред се поради незиното внатрешно уредување, пред се поради разногласието меѓу земите членки на Европската унија. Внатре Меркел се пофали дека еве конечно европјаните барем за една работа се согласија, а тоа е околу позицијата околу Иран и за прв пат, за разлика од минатото, позицијата на европските држави Британија, Германија и Франција пред се како најголеми се контра политиката на Соединетите Американски држави. Не знам, ќе видиме и самата Меркел рече, нека завршат европските избори, да видиме кој ќе седне во Европската комисија, кои сили ќе победат во внатре во Европската комисија, која Европската унија ќе турка нанапред, но ми се чини дека разногласието ќе остане и по заменувањето на Меркел, ќе подсетам, тој што сака да го земе лидерското место во европскиот континент е Франција и Макрон, сасвим поинаку гледаат на еднината на Европа за разлика од Германија. Да. Така да ќе продолжат Британија, Германија и Франција различно да гледаат како европјаните треба да се позиционираат во светската геостратегија. Да. Така, Антоновик, ти благодариме за денешната истрпна анализа. Сега време ние тука да се одјавиме. Со мене и со колегата Чаловски се гледат повторно во 17 часот. Во продолжение следуваат вестите со колегата Александар Петровски.